Хипокалцемија или млечна треска кај говедата е заболување што се манифестира со недостаток на калциум, а особено е застапена кај високомлечните видови на говеда. Неквалитетната исхрана е главна причина за нарушено здравје кај крупната стока. Кои се симптомите? Првенствено е паѓањето на говедата, односно неможност за движење на самите говеда. Потоа се јавува пониска температура од нормалата. Говедата ја зафрлуваат главата на страни, значи во вид на S форма. И доколку не се превенира на време, секогаш се јавува смрт. Кој вид на терапија се практикува за лекување? Лечењето на оваа болест е со ставање на една терапија, односно раствори со помош на калциум, потоа инфузии, давање на витамин Д, а исто така се дава и кофеин. Ветеринарите се едногласни во едно. Доколку сточарите ги воочат веќе спомнатите симптоми кај говедата, веднаш да повикаат ветеринар, бидејќи секое одлагање не е во корист на здравјето и животот на животното.